На 29-тото издание на фестивалот Охридфест, вниманието на присутните го привлекоа дебитантите. Фестивалот и овој пат ги афирмираше и ги промовираше новите имиња, со што им се даде можност да успеат на естрадната сцена. А тие пресрекни што може да зачекарат токму таму, односно по музичката патека на легендарниот Тоше Проески, кој токму во 1998-та на Охридфест настапи со хитот «Устни на устни». Тогаш Тоше се вивна во музичкиот естраден врв не само во Македонија, туку и пошироко. Марија Цветановска ја понесе наградата за интерпретација. Пресрекна сум што ја добив можноста да кажам нешто повеќе за мојот настап на Охридфест 2022 година. Настапував со композицијата за секогаш твоја, која што е дело на господинот Григор Копров, Огнен Неделковски и Владимир Дочиновски. Очекувањата стварно беа на високо ниво, но и тие успеа да бидат надминати, бидејќи организацијата беше стварно многу добра. И голема е честа со моите 18 години да застанам на таа сцена пред толков број на публика со моја песна и против толку добри изведувачи. Значи, презадоволна сум од целиот настан и, како што кажав, очекувањата стварно беа надминати. Ја добив наградата за најдобра интерпретација која што беше доделена од стручното жири, на која што стварно сум премногу горда. За крајни најави нешто ново. Сакам уште нешто да напоменам за мојата песна «За секојаш твоја» се приготвува и спот за кој што ќе дознаете повеќе информации подоцна, но искрено се надевам дека цел овој проект вистина ќе ви се допадне. Ви благодарам премногу на поканата и се гледаме некој нареден пат. Марија има 18 години и е ученичка во Средното музичко училиште во Битола. Уште од дете е со музиката, на 8 годишна возраст се појави на сцената на детскиот фестивал Сидо, но како што ни раскажа, пеела и ја представувала нашата држава на многобројни меѓународни фестивали. Има освоено неколку први места, дури и 9 гран прија на фестивали во Србија, Бугарија, Хрватска, Босна. Како најголеми успеси се второто место на фестивалот на светско ниво Вивала музика во Тенерифе, македонското талент шоу Звезда број 1, каде што стигна до самото финале и доби повеќе покани за учество и соработки, како и незиното представување на Македонија во финалето на Сан Ремо Джуниор во Италија. Додека бев мала, го издадов моето прво авторско CD, а имам одржано и свој самостоен концерт. Имам 15 авторски песни, а освен пеењето, изучувам клавир веќе 10 години, ни раскажа Марија. На сцената на Охридфест покрај дебитантите продефилирае добро познати имиња како Наум Петрески, Благоја Грујовски, Благица Павловска, Петар Нечовски од фолк сцената, Кики Лесендрич, Срджан Марјанович, Владо Калембер, Златко Пејаковиќ од поп музиката.